Ова се попладневните вести на Слободен печат. Еве што е ново кај нас и во светот. Председателката Гордана Силјановска-Давкова во вторник ќе го прими генералниот секретар на НАТО Марк Руте, кој доаѓа во официјална посета на земјава. За него ќе бидат приредени највисоки државни и воени почести во кабинетот на председателот, пошто е предвидена тет-а-тет средба, како и пленарни разговори меѓу македонската делегација и представниците на НАТО. Ова ќе биде првата посета на Руте на земјава откако ја презеде функцијата генерален секретар на Алијансата. Бугарска фирма на известен Владко Јовановски се јавува како инвеститор во стамбен блок во Струмица, а лице со исто име и презиме може да се лоцира како вработен во компанијата Данотранс на Јордан Чојанев, баџанак на премиерот Христијан Мицкоски. Од компанијата не одговорија на нашите прашања дали Јовановски работи кај нив и дали се јавува како инвеститор на згради. Проектот за стамбено деловен комплекс бил доставен до општина Струмица во декември 2024 година, а како инвеститори се јавуваат три компании од Струмичко: International Group, SRG Energy Solar и двете со седиште во Струмица и фирмата Елпи со седиште во Струмичко Турново. Уште една повозрасна жена од Кумановскиот регион ќе биде ексхумирана откако почна истрагата за серија убиства во регионот на селата Старо Нагоричане и Челопек, а за што осомничен е Трајко Б, овчар од селото Малотино, кој моментално се наоѓа во притвор. Обвинителството не открива од каде е третата потенцијална жртва за која е наредена ексхумација ниту кога починала, но открија дека се работи за повозрасна женска личност. Јавниот обвинител Љубомир Лапе вели дека е донесена наредба за спроведување истражна постапка против истото лице за уште едно кривично дело по член 123 став 3, кое согласно кривичниот законник се казнува со доживотен затвор. Докторка од Охрид доби 25.000 евра одштета на суд, па почнаа сопки во кариерата. Интервентниот кардиолог Виолета Мојсовска-Наумовска од кардиолошкиот центар Свети Стефан во Охрид деновиве алармира за големи сопки во незиниот кариерен развој, кои според неа се апсурдни, но не почнале и не се мотивирани од сега, туку од поодамна, кога поднела тужба против болницата и добила 25.000 евра на личната сметка. Како што тврди таа за Слободен печат, се работело за исплати за 1200 часови што ги одработила, а првично не и биле исплатени, како и за надоместоци за одвоен живот во периодот кога специјализирала, а кој болницата дури после одлука на судските органи и ги исплатила. Државниот пазарен инспекторат во текот на 2025 година извршил 2500 инспекцијски надзори по основ на Законот за заштита од пушење, покажуваат податоците што оттаму ги доставија по барање на Слободен печат. Во истиот период биле издадени 222 прекршочни платни налози за непочитување на законските одредби во вкупна вредност од 295.560 евра. На територијата на Скопје во одделението за инспекцијски надзор работат вкупно 33 инспектори кои вршат контроли и во угостителските објекти, информираат за Слободен печат од ДПИ. Околу 40 нови пазарни инспектори ќе бидат ангажирани за контрола на почитувањето на законите во угостителските објекти, меѓу кои и Законот за заштита од пушење, извести неодамна министерот за економија и труд Бесар Дурмиши. Дури 84% од граѓаните одговорија со да на неодамнешното прашање на Слободен печат дали треба забрана за социјални мрежи на деца под 16 години, откако Австралија воведе вакви рестрикции од стартот на годинава. Истовремено, повеќе од 2500 граѓани ја потпишаа петицијата на Иницијатива за безбедно детство, составена од родители, наставници и граѓани што бараат системска заштита за малолетниците во дигиталната средина. Австралија го направи првиот чекор, стана пилот држава што ги исече социјалните мрежи за младите луѓе. Обрачот се стега и во други земји, а Македонија моментално е против.
Тука и властите и стручните луѓе се на иста линија. Избрзана забрана може да донесе контраефект или да ја ограничи слободата. Пациентите со ретки болести бараат одговори за скратениот буџет, а Лиу вели дека постапката за лекови сега е 3-годишна. Министерството за здравство остана глуво на барањата на луѓето со ретки болести. Обвинија голем број здруженија и граѓани кои се собраа за да го одбележат денот на ретките болести. Додека ресорниот министер ветува редовна терапија преку променета 3-годишна постапка. Од друга страна, здруженијата уште не се уверени и бараат гаранции дека лековите и услугите ќе стигнат до пациентите. Од Националната алијанса за ретки болести на Македонија рекоа дека средствата за програмата преку која се набавуваат терапии се намалени за околу 6,5 милиони евра. Грчките власти ја зголемија безбедноста околу потенцијалните американски и израелски цели во Грција, како и околу деловни објекти и аеродроми по нападите врз Иран предводени од САД, објави Катимерини. Портпаролката на полицијата Константија Димоглидиу изјави дека мерките не се однесуваат само на дипломатските представништва, туку опфаќаат и комерцијални и деловни објекти кои би можеле да бидат мета. Безбедносните мерки се засилени и на главните аеродроми во Грција, а полицијата тесно соработува со армијата и тајните служби со цел справување со потенцијални закани. Иран утрово изврши напад во кој беше погодена канцеларијата на израелскиот премиер Бенјамин Нетањаху, а неговата судбина во моментов е непозната, соопшти иранската револуционерна гарда. Иранската исламска револуционерна гарда објави дека извршен ракетен напад врз израелскиот владин комплекс во Тел Авив, врз безбедносните и војните центри во Хаифа и врз источен Ерусалим. Исто така, револуционерната гарда тврди дека ја погодила резиденцијата на командантот на израелските воздухопловни сили. До сега, израелската страна не коментираше за оваа ситуација. Кремљ објави дека Русија е во постојан контакт со иранското раководство поради како што наведе отворената агресија против Техеран и дека е длабоко разочаран од начинот на кој се развиле настаните. Рускиот претседател Владимир Путин во неделата го осуди убиството на врховниот лидер на Иран, ајатолахот Али Хамнеи, како цинично убиство, додека Руското министерство за надворешни работи ги обвини САД и Израел дека го туркаат Блискиот исток во бездна на неконтролирана ескалација. Портпаролот на Кремљ Димитри Песков изјави дека Русија ја анализира ситуацијата и извлекува свој заклучоци откако Вашингтон одлучи да започне напади врз Иран и покрај она што Москва го сметаше за ветувачки разговори. Внукот на покојниот ајатолах и основач на Исламската република Иран Рухолах Хомеини, Хасан Хомеини, веројатно ќе има истакната улога во размислувањата на свештениците што ќе одредат кој ќе го замени ајатолахот Али Хамнеи како врховен лидер. Убиството на 86-годишниот Хамнеи во американско-израелскиот напад донесе нова итност за одговарање на прашањето кој ќе биде следниот врховен лидер, јавува Reuters. Хасан Хомеини е најистакнатиот од 15-те внуци на покојниот ајатолах и се смета за релативно умерен во рамките на иранскиот свештенички естаблишмент. Три американски борбени авиони F-15E беа соборени во така наречен инцидент со пријателски оган, објави Централна команда на САД, јавува CNN. Според Централната команда на САД, кувајтската воздушна одбрана погрешно соборила најверојатно 3 авиони за време на интензивни борбени операции во кои биле вклучени ирански авиони, балистички ракети и беспилотни летала. Сите 6 членови на екипажите навреме се катапултирале. Тие се на безбедно и во стабилна состојба. Причината за инцидентот се истражува, објави војската.
Доналд Трамп се соочува со зголемен притисок да ја представи својата визија за Иран на американската јавност, откако американските и израелските сили започнаа неиспровоцирани воени напади врз земјата, во кој според најновите извештаи имаше и први американски жртви. Критичарите бараат јасни одговори од Белата куќа за следните чекори и предупредуваат дека отсуството на конкретен план би можело да ги вовлече САД во долготраен конфликт, токму оној што Трамп постојано ветуваше дека ќе го избегне, пишува Гардијан. Трамп, кој постојано ја нарекуваше инвазијата на Ирак во 2003 година грешка, сега се најде на мета на критики затоа што јавно не ги објасни причините за новите напади врз иранските објекти, откако минатиот јуни тврдеше дека ја уништил нивната нуклеарна програма. Тоа беше се во денешното издание на Пополдневните вести. Утре се гледаме повторно. Пријатно.